Над 500 лица денеска примија вакцина во регионалниот вакцинален пункт Јордан Мијалков во Штип. Денес за крајот на неделата имавме закажано 340 пациенти за ревакцина со Синофарм и 210 нови за вакцина со Пфајзер. Вакцинираните со апел до граѓаните кои сѐ уште тоа не го направиле, да ја искористат можноста за заштита на своето и колективното здравје. Втора. Како се чувствувате? Одлично. Ваша препорака до останатите? Па да се вакцинираат нормално. Супер, прва лига. Апел до другите? Апел сите да се вакцинираат. Оти? Оти е добро. Оти нема корона. Вакцинацијата и ревакцинацијата продолжува во понеделник. Да, очекуваме дотур на нови вакцини од Синофарм наменети за ревакцина, а и одредена количина од Пфајзер вакцините наменети за прва доза. Околу 870 луѓе за сега само за ревакцина се планирани. Дополнително ќе добиеме известување доколку има закажување на први дози. Во државата вкупно се аплицирани 384.466 дози вакцини, а ревакцинирани се 139.053 граѓани, додаваат од ресорното министерство. Според последните бројки, 48% од населението над 70 години имаат примено барем една доза вакцина и 35% од населението над 60 години е вакцинирано со барем една доза вакцина.